Одбојкарите на Штип Угода го одработија последниот официјален тренинг пред вечерашното соочување од реванш натпреварот со норвешкиот Колил од Европскиот Челендж Куп. Во таборот на штипскиот клуб владее позитивна атмосфера. Одбојкарите, но и тренерот Кристијан Ристиски силно веруваат дека може да дојдат до позитивен резултат кој што ќе ги однесе во следната фаза од Челендж Купот, а каде за противник ќе го имаат италијанскиот Милано. Тие повикуваат уште еднаш публиката да дојде во голем број, да се исполнат трибините во Спортскиот рекреативен центар 25 мај во Радовиш со цел да имаат силна поддршка од трибините и на тој начин да се изборат до потребниот резултат да ги однесе во следната фаза од Европскиот Челендж Куп, меѓутоа тоа да биде и прва историска европска победа за штипскиот клуб. Натпреварот започнува вечера во 19 часот, а спортската сала во Радовиш е подготвена за да се одигра овој натпревар. Влезот е слободен и затоа клубот апелира уште еднаш да дојдат сите, не само штипската јавност, туку и целата македонска јавност, сите љубители на одбојката да бидат во радовишката сала и да дадат силна поддршка македонскиот вице-шампион да испише историја уште еднаш и да продолжи во следната фаза од Европскиот Челендж Куп.